Општина Прилеп максимално се залага, се залагаше и досега, ќе се залага и во иднина, да ги поддржи Ромите и ромската заедница во инкорпорирање воопшто во сите сегменти на општественото живеење во нашиот град, со тоа што ќе им помага на сите нивоа, како што кажав, во општественото живеење и за развојот на културата и традициите што воопшто ги имаме. Таа инклузија и во иднина мора да продолжи и секогаш логистички и финансиски општина Прилеп ќе делува за ромската заедница дојде на едно ниво, на ниво кое што заслужува воопшто во нашиот град и во нашата општина. Денес сакам да го искажам моето огромно задоволство за доаѓањето во нашата општина и во нашиот град, посета на амбасадорката на Јапонија, Кеико Хелда, која што е по трет пат во нашиот град и во нашата општина. Сакам да ѝ се заблагодарам за она што го направи, овај, јапонската амбасада преку проектот GGP, каде што се реализира рехабилитација на основното училиште Добро Јовановски во висина со средства од јапонската влада од околу 50.000 евра. Упатувам уште еднаш благодарност за тоа и се надевам дека ова нема да биде последен и прв проект на ова ниво. Во иднина сигурно и некои други наши основни училишта или други установи или институции од нашиот град ќе добиваат финансиска поддршка од јапонската амбасада. And I'm pleased to be invited to the ceremony for the completion of Japan's project. Чест ми е и задоволство што сум во Прилеп повторно и задоволна сум за поканата на церемонијата на завршување на јапонскиот проект. Среќна што сум што оваа церемонија коинцидира со Интернационалниот ден на Ромите и ја имаме оваа можност да прославиме заедно. Оваа година исто така ја прославуваме 25 годишнината на пријателство и соработка помеѓу нашите земји, Македонија и Јапонија. Вашето училиште е 66-тото рехабилитирано училиште од повеќе од 100 успешно завршени проекти од грант програмата за мали проекти. Нашата поддршка е насочена кон подобрување на квалитетот на животот на граѓаните и луѓето во Јапонија како ваши пријатели се среќни да ги гледаат насмевките на учениците по успешно завршен проект. Им се заблагодарувам на градоначалникот Јовановски, двете директорки, господинот Ајдини и за нивната соработка. Им се заблагодарувам на граѓаните на Прилеп за нивната поддршка кон пријателството помеѓу Јапонија и Северна Македонија. To the friendship between Japan and North Macedonia. Oven saste, благодарам.